Доколку физички не можете да дојдете до гласачкото место, можни се две ситуации. Ако сте лице кое е болно или немокно и од таа причина сакате да гласате во својот дом на денот пред изборите, треба да доставите известување до Обштинската изборна комисија од вашата општина на живење. Известувањето може да го доставите и преку полномошник, заедно со копија од ваш личен документ, најдоцна 7 дена пред денот на изборите. Доколку пак гласачкото место на денот на изборите ви е непристапно, во тој случај избирачкиот одбор е должен да ви обезбеди до истото да пристапите. Извештај за пристапноста на сите гласачки места е објавен на нашиот портал за избори ep.sec.mk. Доколку пред изборите увидите дека гласачкото место на кое гласате е непристапно, може да остварите комуникација со Обштинската изборна комисија од вашата општина, како би се презеле навремено соодветни мерки за обезбедување пристапност.